Добар ден на сите, благодарност што дојдовте на денешната пресконференција на ВМРО-ДПМНЕ посветена на ковид кризата. Почитувана македонска јавност, во Македонија се умира како никогаш, никогаш досега. 3100 граѓани на Македонија со своите животи ја платија неспособноста на владата на Зоран Заев и Венко Филипче. Со набавката на вакцини се случува дебакл и фијаско. За една година, за една цела година, колку што имаа можност да нарачаат и да набават вакцини, тие само добија една кутија милостина со просење и ништо повеќе. Ќе ви прочитам неколку примери од земји кои што вчера добија огромни количини на вакцини. Еве ги примерите. Вчера Кенија доби 1 милион вакцини од AstraZeneca. Руанда, 340.000 вакцини. Судан, 800.000. Гамбија, 36.000 вакцини. Сенегал, 324.000 вакцини. Пред неколку дена, Молдавија доби 21.000 вакцини од Европската Унија. Владата на Зоран Заев и Венко Филипче не доби ништо. Одговорноста е огромна, одговорноста ја плаќаат граѓаните со животи. Секој ден во Македонија се умира, а веќе имаме и ситуација каде што 10-15 животи дневно, 10-15 човечки души, 10-15 семејства веќе речиси и да не се вест за Зоран Заев и неговите министри. Тоа е неподнослива леснотија на умирањето. Од тие причини, веднаш и час поскоро треба да си поднесат оставка. Ова што се случува со вакцините во Македонија, со немањето на имунизација, е катастрофа, дебакл и фијаско, кое што секој ден граѓаните на Македонија го плаќаат со изгубени животи.